Ова се планирани акции, крводарителски, организирани од Црвен крст, и тие се случуваат на 2 или 3 месеци. Последната беше во ноември, сега ова е во овој месец. Понатаму ќе имаме, значи, на 13 или 14 февруари, па понатаму на 17 март, мислам дека и тогаш е Ден на крводарителите. Во суштина, убаво е секој да даде крв, да спаси живот, затоа што во Кавадарци е зголемен сообраќајот, значи, младите преку еден вози, мислам, мора да се превенира. Се раѓаат голем број на бебиња, отприлика околу 500, 600 годишно, крвта ни е многу потребна, а исто така оваа година се спасивме затоа што немаме снег, па и немаме такви повреди, инаку и во тие случаеви знаете дека е потребна крв. Така да, ги замолувам сите граѓани кои што се во можност, имаат добра крв, мислам, ретка крвна група, да дојдат и да ги посетат ваквите акции. Да не биде само, значи, најавено, прејавено, а не посетено, затоа што на секого од вас некогаш би му била потребна крв. Можам да кажам дека како млад лекар сум задоволна од посетеноста, помлада популација и навистина ни е мило што ретките крвни групи ги покриваме за цела Македонија. Тоа е одлично. Прекрасно. Па вака, денеска, нели, во општина Кавадар се организира крводарителска акција, организацијата е на Црвен крст. Ние како противопожарна единица решивме да, нели, одлучивме да даруваме крв. Противопожарната единица, нели, од хуманитарен карактер, така да ова е една добра хумана акција. Учествуваме на сите хумани акции кои што може да се помага на народот, нели. Ова е една од тие, така да мило ни е, задоволство ни е што сме дел од сето ова и се надам дека ќе продолжиме во иднина како така. Имате ли отприлика бројка колку пожарникари денес ќе даруваат? Да, па се пријави околу десетина пожарникари кои што доброволно се пријавија да даруваат крв. Еве една добра порака до граѓаните на град Кавадарци, посебно оние што нема дарувано крв, нели, да даруваме крв, да спасуваме животи, не дај Боже да ни притреба и нас, така да хумана работа си е хумана работа, ни се враќа на сите нас. Ви благодарам. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.